Млади волонтери од Делчевскиот Црвен крст се обучуваат како да дадат прва помош на повредено лице на планина. Сезоната на планинарење ја актуелизираше оваа обука, која ја организира Планинарското друштво Голак од Делчево во координација со Федерацијата на планинарски спортови на Македонија и Општинската организација на Црвениот крст од Делчево. Теоретскиот дел ќе се состои од некои основни поими, односно повреди и прва помош кои што се даваат во планина, а додека теоретскиот дел ќе опфанеме некои вежби, како што се давање на вештачко дишење на повреден кој што е во безсознание, имобилизација на скршеници на горен екстремитет и на долен екстремитет, потоа покажување на вежба за запирање на рани, како што е компресија и така натаму. Како да постапуваат кога има повредено лице на планина? Овие вежби, да се надеваме дека на никој нема да му потребаат, меѓутоа ако дојде до таква ситуација, тие се многу корисни да се знаат. Најважно е да се остане смирен, бидејќи тоа е главен фактор за тоа до кој степен ќе биде успешна помошта прикажана. А потоа и соработката меѓу повредениот и тој што ја дава помошта. Вакви обуки Планинарското спортско друштво Голак планира да реализира и со други општински организации на Црвениот крст.